Средношколците се активираа. Преку натпревар за младинска иницијатива, тие сакаат да создадат подобри услови за младите. И резултатите се продуктивни и корисни. Да погледнеме. Во сабота се одржа натпревар за најдобра младинска иницијатива. Супер средношколци во текот на три месеци реализирале граѓански иницијативи со цел да ги поттикнат младите уште повеќе да се вклучат во општеството. Осум тима, четири од Скопје и по два од Велес и Куманово, на свој креативен начин изнаоѓаат решенија на одреден проблем кој ги мачи. Од луѓето кои им дадоа поттик, раскажувајќи ги своите приказни, беа Мерсиха Смаиловиќ, активист за бегалците, и Влатко Васил, познат твитерџија. Сѐ што треба е да имаш добра идеја, па сами ќе си дојдат луѓето. Победија велешани со нивната иницијатива „Велес сака МКЦ“. Поезија. Експресија. Да. Млади. Мотивација. Сцена. Активизам. Забава. Моќ. Искуство. Урбаност. Тимот МКЦдонија ја чекаат информа во Велес на Дружба. Проблем кој го детектиравме во општеството беше недоволната информираност како што се води нашата иницијатива. Како најкомплетен проблем ги земавме тоа што основците како таргет група, бидејќи пред нив се наоѓа голем пат, односно раскрсница која треба да се одлучат, нивното средно образование како нова скалила во животот. Па заради тоа сакаме да ги информираме, а најдобар начин за информирање на младите е преку дебатата. Треба да се свестиме дека живееме во модерно општество, во модерна Македонија, каде што секој може да го работи тоа што сака и за тоа што чувствува внатрешен порив и на некој начин со нашава иницијатива да ги охрабриме младите да го работат тоа што сакаат и да бидат храбри и да се изборат до крај. Докажаа дека младите можат и нудат излез од пасивноста. Со ова, тие пред сѐ ќе ги мотивираат своите пријатели да станат поактивни и самоиницијативни. Преку радио емисија во Куманово до Младински културен центар во Велес. Доаѓаме од Куманово, правиме стрип со кој што сакаме да ја намалиме дискриминацијата во нашиот град, а и пошироко. Целта ни е, визијата ни е да нема дискриминација во Македонија, но тоа е само визија, а целта ни е да ја намалиме барем малку, да го намалиме процентот на дискриминација, како помеѓу разни етнички групи, така и помеѓу мажот и жената, црнците и така натаму. Ако сте информирани, ќе бидете активирани. При следната ваква прилика, приклучете се. Ќе направите промена.